Реконструкција на патот за Чифлик, Умлена и Робово во должина од 4 километри е прв приоритет на граѓаните на Пехчево за реализација во наредната 2017 година. Освен ова, на буџетскиот форум како приоритети за Пехчевци е и регулацијата на реката Писа по целото течение на градот, улично осветлување и шеталиште на улицата Јулија Веселинова, доизградба и мост на улица 22 декември и изградба на пешачки улици во Пехчево. Во селските средини бараат, еве, конкретно улици, во село Црник подобрување на квалитетот на водата, во Пехчево исто така улици, тоа веќе реков, еве, тој проект е веќе почнат, имам изведувач, значи ќе се имплементира во 2017 година. Бараат нов базен, бараат капела. За реализација на овие проекти Пехчево во новиот буџет издвоило околу 60 милиони денари. После гласањето, ние како општина си имаме обврска да почнеме со активности за реализација на тие проекти. Почнатите проекти од оваа година секако треба да влезат во буџетот, затоа што мораме да ги имплементираме веќе нареднава година. Инаку Пехчевци прв пат учествуваат во креирање на буџетот. Ние како општина сме задоволни со синергијата која што се јави во интеракцијата помеѓу општинската администрација и различни интересни групи од граѓаните и навистина се изроди еден нов квалитет во предлозите до самата општина, значи граѓаните многу храбро и многу навистина квалитетно ги искажаа своите потреби реални. Граѓаните како приоритети за реализација во 2017 до општината доставиле листа од 30 проекти, а 17 ќе бидат дадени како препораки за решавање. Нова шеста сесија од буџетскиот форум е најавена за февруари идната година.